ВМРО-ДПМНЕ молчи и не одговара на прашањето дали Алказар Енерџи има или нема одобрение за градба. На овој начин, ВМРО-ДПМНЕ само потврдува дека доаѓаат матни времиња во енергетскиот сектор. Договарања зад затворени врати со лични, приватни интереси на поединци од врвот на власта. Ако навистина станува збор за проекти од јавен интерес, зошто бегаат од одговорите? Нека излезат и нека кажат кој е бенефитот за граѓаните. Ќе биде ли струјата поевтина за граѓаните од берзанската? Кој ќе ја гарантира цената ако повторно, како во енергетската криза, скокне над 500 евра за мегават час? Нема одговори, затоа што очигледно, за жал, во позадина се кријат лични бизнис интереси. Фактите говорат дека ЕСМ лани произведе помалку, односно 3600 гигават на часови. Оваа година бројките се сѐ уште полоши. Државната ЕСМ ќе го изгуби приматот како најголем производител во земјата. Дали е тоа интересот за граѓаните? Кој ќе ја гарантира евтината струја за домаќинствата, која што во моментов ја обезбедува ЕСМ? Од овие нетранспарентни договори бенефит граѓаните немаат, туку само тие кои се блиски до власта.